Поранишниот градоначалник на општина Карпош, Стевче Јакимовски, заработи кривична пријава, а како што дознаваме, за него се бара одземање на пасошот и мерка редовно јавување на суд. Освен Јакимовски, во кривичниот суд беа спроведени уште четворица негови соработници, кои се сомничат за истото дело, оштета на општинскиот буџет во корист на две правни лица. На влегување во кривичниот суд, Јакимовски упати пцовка кон новинарите. Инаку тој се терети дека со раскинување на тендерски договори, неактивирање банкарски гаранции за изградба на општинскиот објект и плоштадот Вожданец, фирмата Алкон Проект се стекнала со над 549.000 евра, а фирмата СМ Компани со над 46.000 евра, или вкупно буџетот на општината е оштетен за речиси 600.000 евра. Прво Јакимовски ја злоупотребил својата положба во 2012 година со тендерот за изградба на општинската зграда, и тоа со неколкукратни отстапки. Не побарал и не активирал банкарски гаранции, но и дозволувал да се гради без одобрение. Јакимовски давал усни наредби. Спротивно на членот 18, поранешниот градоначалник давал усни инструкции на изведувачот да реализира позиции во поголеми количини од предвидените во техничката спецификација, како и да реализира позиции што воопшто не биле предвидени во техничката спецификација и на ваков начин му овозможил на истиот да се стекне со противправна имотна корист од 32 878 275 денари, повторно на штета на буџетот на општината. Во 2016-та пак, Јакимовски на сличен начин ја злоупотребил функцијата со изградбата на плоштадот Вожданец. Јакимовски, без да добие банкарска гаранција, потпишал договор со изведувачот ДГПТУ СМ Компани, иако знаел дека изведувачот не смее да почне со извршување на активностите согласно договорот, од причина што договорот не произведувал правно дејство со оглед на тоа дека во член 10 од склучениот договор е изрично определено дека тој ќе произведува правно дејство од моментот на достава на банкарската гаранција за навремено и квалитетно извршување на работите од страна на изведувачот. Со тоа Јакимовски на изведувачот му овозможил да ја изврши работата наведена во договорот, со што фирмата се стекнала со противправна помош од 2 845 234 денари. Финансиската полиција вчера упадна во двете куќи на Јакимовски во населбата Жданец, каде со часови вршеше претрес. Поранишниот градоначалник на медиумите вчера им рече дека не се работи за злоупотреба, туку за грешка на службените лица во општината. Денеска од партијата на Јакимовски излегоа на пресконференција на која посочија дека станува збор за политички монтиран случај поради јавното несогласување со политиките на власта.